Веќе трет ден гори депонијата во Берово, а густ чад се шири не само околу околните куќи, туку и кон самиот град. Овдешни жители обвинуваат за неодговорност на комуналците кои редовно не ја одржувале истата. Ово е туристички град, па што? Туристички, ама станаваме никаков град веќе станаваме, Берово. Депонијата треба да е далеко од градо. Да не дишаме чадове, да не се фрла гњасоти, да не се фрла тие работи, се това. Не се води сметка за депонијата. Е, за това е намерно. Ако се чисти редовно, не ќе да е намерно. Ама не се чисти редовно. Депонијата не гори од неодговорност на вработените во јавното претпријатие, туку од намера на поединци, е ставот на директорот на услуга. Причината за горењето на депонијата е палење од непознат сторител, за кое е поднесена пријава до надлежното министерство и се надеваме дека ќе биде пронајден и најстрого казнет за ваквиот чин. ЈПКР Услуга, во соработка со противпожарната единица, ги презема сите потребни мерки на терен и активности за гасење на депонијата. Ангажирана е и приватна фирма стручна за санирање на вакви непогоди од ваков тип. Во рамките на утрешниот ден очекуваме депонијата да биде изгаснена. Проблемот со палење на депониите е актуелен речиси во сите општини од регионот, но кога во прашање е Берово, тоа реално може да има сериозни импликации врз туристичката сезона. Главен адут на Берово му е чистиот воздух, но доколку проблемот со депонијата не се реши трајно, тогаш концептот на таканаречена воздушна бања со која треба да се привлечат нови туристи, тешко дека ќе може да даде резултати.